Охридината му е затрупан во дивоградби кои ги има на секој чекор. Општината се обидува да се справи со нив. Пред УНЕСКО власта кажа дека се спроведуваат препораките кои тие ги дадоа. Притоа невладините организации велат дека рушењето во Охрид е само козметичка промена на градот, односно дека почнува да владее правото во област на урбанизмот. Тука е советникот Нефи Усини кој има две дивоградби во градот. Кога тие ќе се рушат, се уште не се знае. За овие прашања разговараме со градоначалникот на Општина Охрид, Константин Георгиевски. Добро дојдовте. Добро ве најдов. Најпрво ќе почнеме, се вративте од седиштето на УНЕСКО. Што им презентиравте, што им кажавте, што се случуваше таму и како реагираат тие на вашите спроведени препораки? Таму презентиравме во изминатите 3 месеци што ние како општини, како регион имаме почнато да имплементираме од препораките на последната реактивна мисија во 2017 година во однос на Охридско-Струшкиот регион. Значи, кажавме дека се донесе на 8 август мораториумот, поточна одлука за времено спроведување на урбанистички планови и решавање на предмети за бесправно изградени објекти. Исто така, дека го изготвивме регистарот на инвентарот на бесправно изградени објекти, тоа е цел список, попис на предмети кои што во Општина Охрид се доставени во изминатите години за од луѓето како предмети за барање на решавање на статус на бесправно изградени објекти. Потоа презентиравме дека и на терен веќе имаме отпочнато со одредени активности, колку што можевме во ова краток период од 3 месеци по однос на отстранување на дел од бесправно изградените објекти. Му објаснавме динамиката и начинот на кој што сето тоа ќе се одвива. Задоволни ли сте ви од динамиката? Па со оглед дека во Општина Охрид со години не е отстранет ниту еден бесправно изграден објект, и е по мене поприлично трагично што и во јавноста и во општината постапувањето по однос на такво противзаконско однесување се толкува како своевидна сензација или почеток на некаква акција. Не. Значи, дивите градби требало и во минатото да бидат санкционирани на тој начин. И тоа треба да биде еден устален процес и процедура на работа на една одговорна локална самоуправа, доколку сака да има ред во својата општина. Така да, по мене е многу лошо и е негативно што сето ова ние сега го доживуваме како почеток, а секој почеток е тежок. Така да, со оглед дека сме на почеток, после 15 години од последното постапување по однос на такви девијантни појави на отстранување на бесправно изградени објекти, јас задоволен сум и од капацитетите кои што ги покажува општината и од динамиката и начинот на кој тоа се почнува да се имплементира. Впрочем, УНЕСКО од нас не бара до фебруар да ги отстраниме сите бесправно изградени објекти. Не го спориме тоа воопшто, току сепак дивоградбите влијаат на тоа како Охрид изгледа, но при тоа зборува и за тоа колку владее правото во општината, посебно во делот на урбанизмот. Токму и тука се постава прашањето дали практично уривањето е селективно, бидејќи почнавте од нешто што е најлесно, тоа се платформите, кои се практично железна конструкција со дрво, лесно се вадат и така натаму, но и тука има еден момент. Кога ќе отидат градежните работници да уриваат платформа, веднаш собствениците некако така магично им текнува дека тие ќе урнат платформата. Дали воопшто постои законска можност кога работник, кога вие ќе издадете решение за уривање, кога работник ќе отиде да урива, да тие кажат, е па сега ние ќе уриваме и вие да се повлечете? Да, во неколку случаи кај што ние постапувавме, имаше такви појави да собствениците изразува волја да сами ги отстранат своите објекти. Законска можност постои, меѓутоа и од финансиски аспект, а и од, да речам, аспект на ето човечност и финансиски импликации према собствениците на тие диво изградени објекти. Ние му даваме можност да тоа го направат сами со заверена изјава на нотар дека во рок од 5 или 10 дена
ќе постапат и ќе го странат објектот. Са во спротивност? Во спротивност. Повторно ќе постапуваме ние, меѓутоа тогаш... Нема веќе... казнени пенали, нема... Сепак, ако тие видели дека ќе го странат, а не го страниле... 100 или таму тие објекти 15 години. Е сега, па, дали не... за 3 дена или 5 дена, нека го отстранат сами, а казнените поени се доволно, што после тоа тие ќе добијат и трошковник за тоа што ние ќе го отстрануваме објектот и ќе добијат и исто така за полициска асистенција и еден куп други трошоци. Така да им советувам на сите тие кои што превзели таква обврска да се испочитуваат својата обврска. Оние кои ветија дека нели за неколку дена тоа ќе биде се срамна до сосемија и нема да постои, односно нема да го нагрдува ликот на Ухрид, негиур на платформите, односно старанија, само мал дел од платформата, односно дрвото што е на самата платформа, но конструкциите и натаму се таму. Дали сега Обштинскиот инспекторат повторно ќе отиде на терен и овој пат нема веќе попуштање? Дали ќе им дадете повторно уште една шанса кога ќе отидат градежните работници или ќе им каже толку е доста? Толку него исполниле тие својата обврска која што ја превзеле, тогаш ние ќе си постапиме и сето тоа што е состранување ќе биде отстрането. Не може одма, не може за два дена, три дена. Ова ќе биде процес кој што ќе трае можда година, можда две, можда и некој друг градоначалник ќе треба да го продолжи. Меѓутоа, треба сите да го сватиме ова дека е еден пат кој што сега го трасираме за спас на Охрид, а не како некоја кампања или кампањско сега настапување, ајде сега ќе рушиме, не. Значи, ние ако мислиме дека ќе се паркираме Охрид со 30 багери и све во два дена ќе срушиме, значи, тоа е неонсенс. Не постои држава што може тоа да го направи. Али ова ќе е процес. Ова се почетоците на еден таков процес. Ќе биде тешко и ќе биде болно. Ги прашувате ли воопшто што правеле до сега, бидејќи решение за уривање на објекти си издадени во 2017-2018 година? И сега, пак ја кажам, доаѓат работници и тие токму сега им текна да рушат. Ги прашувате ли барем зошто сега се одлучивте, имавте две години можност предходно? Не, ти имали повеќе години можност предходно, меѓутоа ние не би биле тоа што сме, ако све не правиме во последен момент. Така да, веројатно, сега дојде моментот кога веќе нема место за калкулации и од страна на обштинските власти, и од страна на угостителите. Многу е непријатно, значи, ние сме сите граѓани на еден мал град, така со сите тие луѓе сме јаделе, сме пијале на тие објекти. Меѓутоа, едноставно... Дали може би тоа ви го отежнува процесот со рушење на дивоградбите? Дали може би поради тоа им покажувате разбирање практично на гостителите? Па добро, луѓе сме пред све. Значи, не е нашата интенција да вршиме репресија и да настапуваме од позиција на сила. Меѓутоа, мора да сватат и гостителите и сите други кои што имаат такви објекти, дека времето на урбанистички хаос или заврши, или полека завршува. И ако го сакаме Охрид, мора да воведиме ред во тоа поле. Ке направам паралела со два случаи. Еден е оној со изградбата на пицеријата Луна, која се наоѓа веднаш под Чинарот, во собственот на советникот Нефи Усениот Охрид. И тука е објектот на улицата Марко Несторовски, кој сега треба да се урне, им дадовте рок, предпоставувам, сами да се урне. Еден и првиот и вториот објект се градеа со тоа што на улицата Марко Несторовски уапсивте работници, односно градежниот инспектор, затоа што градат полиција. Покрај тоа што има жолта лента и е забрането, а го игнориравте советникот Нефи Усени додека тој градеше, а конкретно ние, пишувавме дека на таа локација континуирано се гради, вие ставивте жолта лента, по таа жолта лента настана тишината. Зошто? Дали е тоа селективно според вас? Значи, тоа се еден од примерите, меѓутоа имавме ние минатата година еден објект кај што исто така се постави жолта трака. Беше самата жолта трака од странета, самото странување на жолта трака е кривично дело и објектот продолжи да се гради и се изгради.
таква беше и постапката во однос на објектот кој што пристапивме на странување на улицата Марко Несторовски. А таков беше случајот и на објектот кај Чинарот, кај што точно е дека советникот Нефусени имаше таму претходно некаква летна тераса, за која што плаќаше закупнина за урбан опрема на општината. Меѓутоа во програмата за урбан опрема немаше тој поднесено тука барање не станува збор за урбан опрема, и тоа што, тоа што после се изгради беше третирано како дива градба. Разликата помеѓу овој објект и тој е суштинска, поточно во постапувањето е суштинска, тоа е следно. Ова е првиот објект кај што се постави жолта трака и градењето продолжи од кога јас имам поминато тендер и фирма за странување. Значи, јас да имав можност да постапувам подносно странување на бесправно изградени објекти, кога тоа беше во случајот кога јас бев веде градоначалник. Но вие не јапсавте работници кај... Значи, јас и сега не јапсав работници. Сакам да кажам полицијата, така, по налог или на... Полицијата, ќе се прашате полицијата, а јас за инспекторатот... Треба ли никој да го пријави тоа во полиција? Инспекторатот ваш треба ли да го пријави тоа во полиција за да се јапсат работници? Значи, за предметниот објект можете слободно проверите. Има решение за одстранување, кое што не е тогаш по кое што не е постапено, затоа што во моментот немавме тендер за странување бесправно изградени објекти. Не се разбирам. Велам, дали можевте да стопирате градбата додека беше во процес на градба? Ама ние можеме да стопираме на тој начин. И потоа нели дали еве, ајде да бидам поконкретен. На почетокот не знаеше општина Охрид која прави дивоградбата кај Чинарот. Така барем тврдевте кога баравме информациот од вас. Потоа дознавте кога откако советникот Нефусини ни потврди нас, па поставивте жолта лента нели покрај сите инспекцијски надзори и на крајот повторно се градеше, но ќе кажам, не беа уапсени работници од Аспект. Тоа е нели кривично дело, така се гони. Секоја дива градба е кривично дело. Така. И продолжувањето со градба представува кривично дело. Тој што ќе биде затекнат на тој имот, полицијата има право да го уапси така натаму, но по претходна пријава. Зошто не беше истото сторено за градбата кај Чинарот? Значи, дали тука има тој предметен објект имам јас лично поднесено кривична пријава. Па прашете во обвинителство до кај е процесуирана кривичната пријава. Значи, јас лично имам поднесено кривична пријава за објектот кај Чинарот. Против советникот или кон нејзино лице? Против советникот. Затоа што после тој јавно каже дека е негова. Јас сакал некил. Вие сте завршиле вашата работа. Морам да поднесам како и за секој друг објект, така и за тој. И тука е цел проблем на целиот пристап кон овој суштествен, сте... суштествен проблем. Сакате да кажете јас во моментот тогаш немав така како да ја отстранам градбата. Така? И ги искористивте сите механизми за да ја стопирате. Значи јас сум донесол решение, сум поставил жолта трака, некој ја отстранил жолтата трака, јас не сум тој што треба да испитуваат кој ја отстранил жолтата трака и продолжил да гради. Треба да биде пријавено. Апсолутно, сите... Тоа е пријавено, значи? Све си е пријавено. И се имат и кривична пријава таму од мене. Ако сагаде и датумат, ќе ја кажу. Немаме уште една дивоградба пред да се префрлиме на дивоградбите. Било супер да имаме само уште една дивоградба. Збориме од советникот Нефусини, ја се надавам дека не се повеќе. Тоа е бетонската база која гледаме позади нас, тоест ја видовме. Практично, бетонската база е поставена на приватно земјиште од ИВЗ на 50 метри од самото езеро, за која повторно советникот со кој седите веројатно на седници тврдеше дека вие сте му кажале оти таа дивоградба ќе стои таму се додека вие како градоначалник на него не му најдете позиција каде тој да ја префрли. Дали е прво тоа точно да се расчистиме? Значи, кога добивме информации дека таму се гради бетонска база, за да се изгради таква, таков објект од таков калибар, потребни се соодветни дозволи, еколошки B2 дозволи, елаборати и ред други. Башка на страна од тоа што на предметниот простор, по деталниот план, воопшто не е предвидено присуство на таков објект. И таму инспекторот постапил, поднесу кривична пријава. Таа е против НН лице. Тогаш било на почетокот, против НН било. Меѓутоа сега веќе известно е против кој е собственикот на тој објект.
И јас разговарав изминатиот период со дел од собствениците на такви објекти, разговарав и со собствениците, концесионерите на плажите, разговарав и со НФУСЕ и ни му кажав дека час поскоро бетонската база од таму треба се отстрани. Тој ви кажа да му најдете локација? Тој ми кажа да побараме локација таму каде што имало предвидено. Што му одговоривте? Јас му кажав дека јас агенција за недвижности не сум и не можам него да му барам локации по градот за неговите објекти кои што си ги поставил, кај што не му е соодветно местото. Базата треба да се отстрани, а после, ако има предвидено во урбанистички план, да нема проблем, нека се поднеси соодветна постапка, нека се почне процедура, како и сите други, ке се добија дозвола, нека се ја постави базата. Ние ту една плажа во Ухрид веќе година и пол, ако не и повеќе, нема концесија за да стопанисува со плажите, а сите стопанисуваат, практично се бугатот на грбот на своите сограѓани пред се, односно врз грбот на општината, не плаќаат никакви давачки, бидејќи нели немаат концесии. Што ќе правите по ова прашање, бидејќи веќе и уште една туристичка сезона помина, таму има и објекти кои, нели, според договорот, секој кој направил закуп на плажите, треба плажата да ја врати во првобитна состојба. Истечена концесија никој не ја враќа, дури имаат и струја и вода. Што ќе правите по ова прашање, како ќе ги вратите парите назад во општина? Плажите во Охрид се издавани пред повеќе години преку постапка која што е водело Министерството на транспорт и врски. После тоа се префрлени ингеренциите на општината. Во меѓувреме договорите кои што за концесија кои што ги подпишале за купците, концесионерите на тие плажи изминале, тоа е во 2017 година. И во договорите кои што тие ги подпишале стои дека после завршување на концесискиот договор тие се должни да просторот го вратат во првобитна состојба. Колку да е тој среќен договор, лош или несреќен, тоа е тоа што тие го подпишале, пристанале на тоа и се обврзале. Така. Е, сега во меѓувреме точно е дека плажите од еден простор кој што бил запуштен, кој што имало на дели ѓубре, веројатно тие го средувале, инвестирале таму и добивме сега едни горе-долу добро организирани културни места на дел од тие плажи во Охрид, кои што се и посетени од туристите, а и од сите. Но се спротивни на законот. Но се спротивни на законот. И тоа се тврди градби пред се, кои што не смеат да бидат изградени на, на државна земјиште, бидејќи така вели законот, а не јас? Е, сега. А изградени се? Доколку ние минатата година во Обштината имаше постапка за нова концесија. Меѓутоа, таа постапка пропадна, не заврши со подпишување на договори, функционира. Зошто не отидовте да ги трнете тие што беа таму, а практично нелегално били? Имавте полно право на тоа? Имав полно право, точно е тоа, меѓутоа изборите беа на 5 мај. После завршување на изборите, доаѓаше туристичка сезона, проценав дека би било непопуларно општо за туризмот во Охрид, не само за плажите, да на сред сезона сега... Свесни сте дека тоа беше било прекршување на закон? Свесен сум, меѓутоа, јас и сега кога ги викнав на состанок, од еден локал таму ми дојдоа со список од 32 вработени и истиот муавет беше, знаете сега, ако дајте да најдиме решение и во ред. Ние како општина интензивно работевме периодов на тоа со правниот тим и со други надворешни консултанти и ние по судски пат за тој период за кој што плажите не плакале концесија, по судски пат ние тоа ќе го наплатиме и ќе ги заштитиме интересите на општината. Како ќе докажете кој бил на тие плажи во тој период? Има плажи каде што работат периодично, само на лето. Не зборуваме сега за поголемите плажи кои работат во текот на целата година. Тие плаќаат годишна концесија, независно во кој период од годината работат. За сите имате направен инспекцијски надзор, тоа ми е прашањето. Во даден период направивте, видовте кој е на плажата, кој стопанисува и ако нема концесија? Правните субјекти си има кого да... Од кого значи има да кого да годините, тоа сте сигурни. Да. Колку плажи имате за да наплатите пари? Од прилика, не мора точен број, бидејќи не се...
На, да, на некој му завршија да говорите 2018, меѓутоа има некој што ланската година им завршија, како што ги продолжува. Знаат колку субјекти се? Па негде околу десетина. Вклучувајќи да тоа што вие го имате прекршено практично законот со тоа што не се урнати тие, не се тренати од местото, сепак сте имале разбирање што за градот, што за туристичката сезона, што за граѓаните кои се вработени таму. Решението за отстранување на плажите е донесено на 17.6.2017 година. После тоа решение Бакрачевски беше градоначалник уште добри 6 месеци, па не ги отстрани плажите. Значи, па после имаме 20 градоначалници, покојниот градоначалник кој исто така не ги отстрани плажите. И топката јас се сум сега третиот градоначалник. Кој што не ги отстрани плажите или ке ги отстрани плажите? Мораме да го да счистиме тој дел. Значи, јас би го употребил зборот, ке ги реши плажите. Проблемот. Што, да. Значи, од една страна, финансискиот аспект на обштината ке го заштитиме по судски пат. Ке добијат тие соодветни таму пријави и други правни лекови, по кои што ние парите ќе си ги наплатиме. Идејата беше наша, после пропаѓање на таа постапка, ние да распишиме нова, нов тендер. И ние ги почнавме постапката, значи, изработивме елаборати нови, за да направиме нов тендер. Е, сега фатија изборите. Во избори не можевме тоа да го правиме. Кога ги привршувавме во последниве два месеци документацијата и припремата на тендерот, моравме да донесеме мораториумот, и цело време се бевме фатени во еден цајтнот за тоа да го направиме. Е, сега, идејата моја околу плажите која е? За да дојдеме до суштината на сето тоа. Тие пари што можеме ние да ги наплатиме, ќе ги наплатиме. Од сите концесионери. Што се однесува до судбината на тие објекти, тоа е тоа што интересира јавноста и самите концесионери. Со оглед дека, точно дека делот ни се поприлично репрезентативни објекти во кои што доста е вложено, мојата идеја е да, додека не се реши статусот на тие објекти, да престанат со вршење на дејност, значи, и после да видиме дали постои некаква законска можност, пред све ние како општина да ги реиздаваме и објектите, затоа што како ние сега ќе тераме постапка, кога ние и правиме постапка за земиштето. Земиштето е наше, ама објектите кои што се таму не се наши. Затоа треба се отстранат. Е, сега, за да не се отстранат, значи да не ги рушиме, објектите треба прво да станат наши. Значи, многу е комплексен проблем, многу е, да речем, заплетка на целата работа и е тешка за менаджирање. Значи, јас пробував да парите ги наплатам и преку комунална такса. Па и таму имавме правни пречки. Пробував да ги задолжам с урбана опрема. Пробував да му правам нови елаборати само на тоа кај што го на просторот кај што го користам, за тоа што примерен на плажа има 8000 квадрати, плаќа концесија на 8000, а маси поставува на 1000 квадрати. И сега, кога правевме пресметки, ако јас ги задолжев нив за комунална такса, доаѓаше да платат 20 милиони денари. Значи, имаше некој нонсенс да работи таму. Меѓутоа, ќе ги решиме. Така. Суштината на целата... Се во суштина е кај вас, со ке бидејќи очигледно има многу и се се тапка во место. Ке бидам, на самиот крај ке ве прашам, колко е логично според вас за време на летниот период да се острануваат езгите на пазарчиите кои се наоѓаат на плоштатот, што реално е законски и секоја чест за тоа, затоа што сакате да поведете ред, а при тоа да работат плажите, каде што практично заработуваат милиони. Дали се чувствува, како се чувствувате кога требаше, кога го направите тој чекор? Да ги отстраните тие луѓе што заработуваат може би парче лепо, секоја собствена причина. Искрено барам од вас, да. Значи, сите тие кои што гледавме, ние вложувавме напори, сите тие тезги кои што беа поставени бесправно да ги отстраниме, точно затоа што дел од сликата за Охрите и тоа како сето тоа како изгледа. Да, од некој морален аспект стои како приметба дека меѓутоа дали тоа значи дека треба да допуштиме ние да прави во Охрид кој што сака. Па исто така ќе го поставам јас како прашање, дали мислите дека треба да се допуштите
да правим кои што сакаа со оглед дека плажите работат без концесии, пак ќе кажам, вие сте се обиделе да најдете решение затоа што работа таму, нели има вработени, тоа се ваши сограѓани пред се. Еве ви го патувам истото прашање на крајот на вас. Дали треба да дозволите Охрид да во Охрид секој да прави кој што сака? Знаете кај е проблемот? Што сива овие прашања, што мене ми ги пативте, не ги патувате на ниједна друга адреса. Во однос на дивите градби, колку кривични пријави се процесуирани? 140 имаме поднесено. Знаете колку се процесуирани? Нула. Во однос на работата на плажите, цело време вие ми викате плажите работат. Не ми викате зошто не ги рушивте. Значи, токму тоа јас викам, проблемот е тоа што плажите обавуваат дејност. Значи, треба да престанат со обавување дејност, во планот за управување со Охридско-Струшки регион да видиме дали таа може да има плажа или мора да ги отстраниме. Ама јас не сум тој што можам нив да им забранам да вршат дејност. Каде значи, е пазарна инспекција? Со... Каде е УЈАПА? Нема каде со работа е трудова? Со другите институции. Така? Да заклучиме така. Значи, тоа е едно станува збор за нефункционирање на еден цел систем. Го кажувате ли ова во владата кога се среќавате со министерот Адем и останатите? Општината во цела ова приказна е само една алка. Но секогаш очите и прстите се насочени кон вас бидејќи вие сте прв човек на Охрид, општина, нели? Тоа е најголем туристички центар кај нас, каде што буквално прави кој што сака, барем до сега, од сега не знаеме. Толку му и затоа. Значи, тврдите дека сепак институциите треба да бидат поажурни, предпоставувам. Па ние последно време покажавме, да речам, решителност и помрдување од мртва точка дефинитивно, меѓутоа како што ви кажав, целиот тој процес ќе биде тежок и напорен, меѓутоа мислам дека на крај ќе го добиеме постигнат посакуваниот резултат. Ви благодарам на интервјуто. Благодарам. А вам ви благодарам што наследевте.